Томор Морина нема да биде екстрадиран во Србија. Врховниот суд денеска ја потврди пресудата на Кривичан дека не се исполнети условите за екстрадиција. Во образложението на судот се наведува дека Морина е државјанин на Косово и на Велика Британија, а не на Србија, и дека кривичното дело за кое е обвинет е извршено на територијата на Република Косово, управувано од Обединетите нации според резолуцијата 1244 на Советот за безбедност од 10 јуни 99 година. Врховниот суд на Република Северна Македонија ја информира јавноста дека на 14 август 2019 година донесе решение по предметот заведен под број 30 низ 2019, со кое го потврди решението на Кривичниот совет на Оделението за организиран криминал и корупција при Основниот кривичен суд Скопје од 7.8.2019 година, кој одлучил дека не се исполнети законските предпоставки за екстрадиција на лицето Т.М., државјанин на Велика Британија и на Република Косово. Во образложението се наведува дека Косово е независно од 2008 година и дека Република Северна Македонија ја признава таа независност. Поради овие причини, судот утврдил дека не се исполнети законските услови за Морина да биде екстрадиран, а Врховниот суд го потврди решението. Во пресудата на Врховниот суд не е наведено дали Морина останува во притвор во очекување на конечната одлука. Од Кривичниот суд, кој сега треба да одлучува околу притворот, за Канал 5 потврдија дека го добила решението од Врховен и следниве денови ќе донесат одлука за ваквата мерка. По судското решение, конечната одлука треба да ја донесе Министерството за правда. Српското Министерство за правда бараше Морина да биде екстрадиран врз основа на распишана потерница од Интерпол поради основано сомневање дека сторил кривично дело воени злосторства против цивилно население.